Советот за развој на Источниот Плански регион го усвои годишниот извештај за спроведената програма за развој како и работењето за минатата година. Што Источниот Плански регион издвојува од работењето во минатата година? На денешната седница се донеси одлука за преотстапување на изградениот објект изградба на градски пазар во општина Делчево, прва и втора фаза со вкупен буџет на реализација истиот завршен во текот на 2022 година на 28,5 милиони денари. Се заврши осветлувањето на дел од магистралниот пат влез излез во општина Македонска Каменица на околу 6 милиони денари. Беше завршено и реконструкцијата на дел од градскиот парк во општина Кочани на 4 милиони денари и завршени проектот за пристапен пат на Беровско езеро и пречистителна станица крак 1 и 2 во село Лесново, општина Пробишти. На денешната седница која беше одржана во Македонска Каменица, донесени се и одлуки за завршните сметки на два проекти и други одлуки од предходното работење.